Почитуван подпредседател, почитувани колешки колеги пратеници, почитувана колешка, почитувана македонска јавност, за почеток ќе ви препорачам да го послушате подпредседателот кој ви вели да се држите на темата, заради тоа што најголемата придобивка во делот на европската интеграција е токму од времето на ВМРО, со кое што вие до ден денес благодарение се можете слободно да патувате, тоа е визната либерализација. Тоа е нешто што вие не успеавте, ниту ќе успеете да го испорачате и денеска е потврда, еве, не добивме датум, за жал, ќе потенцирам за жал, но послушајте го подпредседателот кој ви вели. Во однос на образованието, инвестициите во образованието ме загрижува кога лице кое што доаѓа и го има посветено, претпоставам, својот професионален живот во делот на образованието, не ги чита доследно, но меѓутоа тука никаде сме и на линија како вие ги разбирате реформите во образованието. Значи, кој ќе ги читате како се наменати ставките во делот на образованието, ќе ги читате доследно и во целост. Заради тоа што имате буквално намалување од 64% во изградба на основни училишта, имате намалување на подпрограмата на изградба на средни училишта од 20 милиони динари. Намалување на планинарните средства во подпрограмата за реконструкција на студентски домови за 91 милион динар. Да прашам до каде е студентскиот град, 5 години го ветувате. Сега во делот на реформата на јавната администрација ве замолувам и ви препорачувам да не ја споменувате, затоа што доколку успеавте да испорачате реформа во јавна администрација, слобода на медиумите, владење на правото и нормално да не киднапирате пратеници, ние денеска ќе имавме датум, но немаме. Реформата за јавната администрација, вие колешке, односно оваа влада, ја подразбира на начин на кој што ги зголемува дури за 190% привремените вработувања во Министерството за правда. А истовремено ја намалува подпрограмата за јакнење и владење на правото на 0,01%. Скандалозно. Ви благодарам.